Две села во општина Кочани официјално постојат само на хартија. Во нив веќе неколку децении никој не живее, па се водат како населени места без жители. И двете се во планинскиот регион, што се смета за попасивен и без соодветна инфраструктура за одржување на животот во нив. Со тоа, општината е во просекот на регионално ниво на истокот, според населби без население. Сепак, трендот не е запрен и останува заканата дека и другите села можат да се запустат. Пасаджиково и Вранинци се села без жители, додека во другите села, во сите имаме уште активно население. Безиково е едно од најслабо населените. Сите карактеристика, како што реков, кај сите е карактеристика дека се во главно стари луѓе и дека во ниједно од тие села немаме ученици. Последната свадба која што е направена во планинскиот дел е во Јастребник, сепак е тоа едно од поблиските села до Кочани, која што е направена во 1976 година. Значи, после тоа немаме воопшто ниту една свадба, ниту едно ново раѓање, туку само старците ги одржуваат тие простори, односно тие куќи кои што се во Осоговскиот дел. Миграцијата од економски и социјални причини кон крајот на 20-тиот век е главниот придонес за планинските села да опустошат, а нивното население да се пресели во градот. Димитровски признава дека опасноста за опустошување на другите населени места се уште не е отстранета. За жал, за оно првото што реков во планинскиот дел, тој процес е неповратен. Тие старци кои што останаа во 20-тина села во Осоговието, во главно се над 50-55 години и тие се они кои што ги подржуваат тие домови. Нерешавањето на главниот проблем, на патиштата, на инфраструктурата, значи, и на одредени села како Главовица, водоводот, допринесува до тоа да и тие на некој начин сакаат да се иселат од тој дел. Со позитивен тренд не можат да се пофалат ниту селата во рамничарскиот дел од општината, смета Димитровски, каде иако нема целосно осипување на населението, сепак карактеристика на младата генерација е привременото заминување во странство заради обезбедување екзистенција. За сега шампиони на истокот, според бројот на опустошени населени места, се општините Берово и Пехчево, како и соседниот Штип.